Она што е задача на СЈО, тоа е да спроведе квалитетни истраги и добро да ги подготви обвиненијата. Дали ќе се стигне и во кој обем ќе се стигне, се разбира дека притиска времето, меѓутоа повторно јас не би го воопшто квалитетот довел во прашање во оваа насока. Зошто? Затоа што, видете, рокот е за поднесување на обвиненија. Оние постапки за кои нема да бидат оформени и испорачани обвиненија, за тие постапки, тоа не значи дека за тие кривични дела не може да се одговара понатаму. Проблем е што нема да ги работи СЈО, него ќе ги работи некое редовно обвинителство. Недозволив е ставот или размислувањата, аха, сега ќе му помине рокот на СЈО за тие обвиненија и тие ќе бидат слободни и неказнети. Не. Едноставно, мој став е дека тие кривични дела за кои нема да биде покренато обвинение, ќе може да ги работи некое обвинителство друго, се разбира, поквалитетно и кадровски, поконституирано, растеретено од политички влијанија, така да тие кривични дела дефинитивно не може да се рачуна дека ќе бидат едноставно згаснати и нема да биде овозможено да се одговара за нив.